Нема карантин за Штип и покрај високата бројка на заразени од коронавирусот, изјави денеска на прес во Штип државниот секретар за здравство доктор Владимир Милошев. Не размислуваме во овој момент за карантин или не гледаме причина за воведување на карантин. Која е таа горна граница за која би можело да се определи карантин? Горна граница во однос на бројка? Да. Не. Значи, карантинот не се одредува према горната граница. Туку карантинот се одредува према ризикот од трансмисија, внатрешна трансмисија на ширењето на вирусот. Бидејќи досега концентрацијата беше во строго одреден кластер и институција, а немавме широка распространета, не гледаме причина за карантинско затворање на градот. Во меѓувреме, линијата на пораст на новозаболени од ковид-19 никако да падне под двоцифрената бројка. Денес имаме 697 луѓе во изолација. Во клиничката болница во Штип имаме 43 пациенти, од кои 33 се од Штип. Имаме нешто под 400, 395 активни случаеви, а само денеска имаме 13 активни случаеви и досега 344 оздравени граѓани. Дневната статистика се надополнува со бројката на починати. На ниво на држава се пет, од кои и еден пациент од Штип. Овие информации, како и повторниот апел до граѓаните доследно да ги почитуваат мерките за заштита, како задолжително носење на маски, одржување на лична хигиена и социјалната дистанца, се главните прерогативи од денешната седница на Општинскиот кризен штаб, одржана во проширен состав со државниот секретар за здравство и претставници од ресорното министерство, а истите се обелоденија на штипската јавност.